не прашивай, туае забрането да знаеме, каков крајот на мојот живот, каков на твојот, боговите ке дадат олевконојо и вавилонски броеви не ги тестирај. Подобра е да прифатиме се што ке се случи, дали многу зими ке ни даде Јупитер, или дали последната е ова, тая зима, која сега го крши Теренското море против карпите од Пемза. Биди мудра, прочисти го виното и ја скрати долгата надеж до краток период. Додека зборуваме, злонамерното време бега. Живеј денес, колку што е можна помалку, имај наивна доверба во иднината. Не е ли изненадувачки дека зборовите Карпе Дием, кои се користеле со векови како израз на весел оптимизам, потекнуваат од еден стих кој звучи толку сериозен, дури трагичен. Оваа песна била напишана пред 2040 години, кога Хораци имаше 42 години. Тоа не беше последната зима на неговиот живот. Јупитер му даде уште 15 години, но навистина поетот умрел токму на прагот на зимата, на 5-тиот ден пред календите на декември, во годината 746 од основањето на Рим, или како што тоа го кажуваме денес, на 27 ноември 8-та година пред Христа. И кога ги кажувам зборовите пред Христа, замислувам како би бил изненаден Хораци, кога тој пишуваше оваа песна и мислеше за иднината, ако му рековме дека најголемите промени во империјата и во светот, дури промената на начинот на кој луѓето пресметуват годините од неговиот живот, ќе се случат не поради мокните негови пријатели во Рим, како царот Август, а поради мало девојче, кое сега е само на неколку години, се вика Маријам и живее во далечната провинција на Римската империја, наречена Галилеја. Кога читам оваа песна на латински, секогаш сум зачуден што можеме да читаме овие зборови точно како милиони луѓе ги читат илјади години. Римски императори и луѓе кои го напишале Новиот Завет, за кои тоа веќе беше стара позната песна, и големите писатели кои ја создадоа литературата, која стана камен темелник на истите јазици на кои јас повторно ја превел оваа песна. Не знаеме дали Левконоја е името на вистинска жена. На грчки името значи бел или чист ум, каде левко значи бел или чист, како во зборот левкоцити, бели клетки или левкемија, бела крв. И нус значи ум, како и во зборовите ноосфера, когнитивни или гностички. И тоа име совршено одговара на советот за да ги задржиме нашите умови чисти од неволи и грижи, како да филтрираме седиментот вино и за да уживаме секој ден како што е, затоа што никогаш не знаеме што ќе донесе иднината. Туне quasi ris, scirene fas, quem mihi quem tibi, finem dide derind, leuconoe, nec Babylonios, temptaris numeros, ut melius, quid quiderit pati, seu plures hiemes, seu tribuit, Jupiter ultimam, quenunc oppositis, debilitat, pumicibus mare, turrenum sapias, vina liques, et spatio brevi, spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida, et ascarpe diem, quam minimum credula postero.